Метео, Велес. 23 јуни 2018 година. Ако може да се каже дека денеска најтопло беше во Гевгелија, 25 степени, по 24 во Демир Капија и во Струмица. На оној горен десен агол се гледа какви биле измерени температурите максимални истиот ден, 23 јуни, но лани, 2017 година. 38 биле во Гевгелија, 37 во Демир Капија, 36, 5 степени, 4 степени, Скопје, Велес, Штип. Значи, колкава била бројчаната разлика во измерени максимални температури 2017 и денешните 23 јуни 2018 година. Вакви ниски температури ќе има и во текот на наредните денови, можеби и понеделник, вторник, некаде да паднат температурите и за уште дополнителни 2-3 степени. Ова ќе биде проблематично за сите оние кои што се чувствителни на нагли временски промени. Откај четврток се очекува зголемување на температурите и стабилизирање на времето, а до тогаш треба да бидеме внимателни, посебно оние кои што се чувствителни на нагли метео промени. Навистина голема разлика во температурите. Метео, Велес. Да, токму така. Метео Велес е на Фејсбук. Лајкнете на Метео Велес. Посети го. Претплати се. YouTube канал Метео Велес. Сѐ за и околу временската состојба. Метео Велес. Метео Велес.